Добрен ден, драги гледачи. Вчера вечер во културно-информативниот центар беше отворена изложбата на нашиот познат македонски сликар Рубен Скорубин. Денес тој е со нас во нашето студио. Добар ден. Добар ден до вас и поздрави до вашите гледачи. Вие зад себе имате 35 години на творештво. Што е она што ви останало дека најмногу се гордеете дека сте постигнали најмногу успех со нешто? Сега, ова е јубилеј, 35 години од моето прво излагање во Друштвото на ликовните уметници на Македонија. Значи, истовремено јубилеј 30 години од мојата прва самостојна изложба на слики во Културно-информативниот центар. Па, самото сликање е многу долг процес. Значи, зависи од конституцијата на авторот. Некој одат со по-крупни, радикални промени, нали, во своето талкање и барање на и на содржини и произнесување на енергија што сака да ја пренесат на другите. Некогаш тие процеси можат и да тргнат по една стаза, да кажам така, ја да ги викам како ѕвездена патека, кој што може да има брзо, али или долгорочно зревање или градење. Крај мене тој процес е доста долгорочен. Меѓутоа, сметам дека на некој начин се уште во некоја нагорна линија и уште чувствам големи предизвици. Значи, долгорочно се работи и работа мина се уште, да речеме, се вообличувам во својот ликовен говор, значи и во својот ликовен занет, а и во изнаводјање на содржините што ги пренесувам на другите. Оно што вчера можевме да го видиме, беа месечевите приказни после 10 години, конечно ваша изложба и така една навистина пријатна атмосфера, многу силна емоција можев да забележам во сликите и силна потенција. Како успевате да го направите тоа? Благодарам, ово ќе го прифатам како пофалба или комплимент, нали? Тоа е убаво да се слушне. Знаете што, јас секогаш почувам од некоја неодредена форма, флека. И доста ги преработувам сликите во процесот на изнаводјање на крајната содржина. Онај момент кој ќе стигна до таа така наречена месечева приказна, сликата некако се вообличува и ја добива својата, го добива свој завршен лик. Содржините, или што се вика енергијата и емоцијата, тие се нешто неодвоиво да од секој човек, па така и од авторот, нали? Они по природен пат се појавуваат, некои се доминантни, посилни, некои остануваат негде длабоко така за скриени во нас, па чека друга прилика да се појават или да се испровоцираат на некој друг начин. Формата ликовна, авторот сам ја бира, денес ке имате можности за поголем избор, нали, да се човек изнајде дали сака во ова или во нешто друго да работи, или се осема десето, нали. И овај, таа форма мене ми лежи. Ми лежи во уште од своите најрани години на некој начин, па и доста долго ја негувам и се надевам дека дава одредени резултати. Дали може би во вашите слики користите некои моменти, некој искуство од вашето детство или може би некое друго потенцирање на гледиште на некои приказни поранешни? Тоа е доста интегрално. Значи, ниту живееме во сон, а ниту живееме само во јава. И едното и другото е дел од нашиот живот. Нашиот живот е напластен од своите мемории, сеќавања, доживување, како од конкретни, да кажеме, збивања, така и напластен од емотивни белешки, нали, траги. Воедно има доста и фантазија, и интуиција, сето тоа прави една целина. Така да не би можел човек баш сето тоа, така, барем во мојот случај, да го одвои, да го сегментира. Ето тоа е моето сликарство некако. Да. Добро, еве, кога би зборувале за надреализам и за сурреализам, каде се пронаоѓате измеѓу тоа? Па тоа во главном е едно те исто, нали? Значи, како што и во минатија минути кажав, личниот момент може би ми е најважен. Не би сакал да припаднам на еден одреден правец или концепт и така натака, тоа
od pedagoških aspektima golemi poeni mnogo doprinestu za raširuvanje na spektar od namožnosti teka likovnete umetnici, među to je velam kaj mene to kako dišanje, to nekako kako krvo to kod kako što raboti, jednostavno su držinite se pojavuvat. Znači, ne bi sakal da se klasificiram. Sakam da napravam slika, integralna slika, može bi da bide mnogo prepoznatljiva, može da bide semi-abstraktna, dori sosem abstraktna. Ako ja prepoznam nešto ovo to, to što sam zadovoljen, će ostavim kako takva, pa da li sega, da li podosta, može bi nekoj će napravi nekoj kontakt sa ta slika, u suštnosti ja će go ožive nizini odgovor. A ima li poraka nekoj što sakate da je prinesete su vašite dela? Секако дека има, тешко ми е да ја формулирам така баш во еден-два збора, затоа што самата уметност секогаш како што наполнав е повеќе слојна, значи има повеќе содржини во себе и затоа и како таква постои. Бидејќи иначе бисме правеле само кратки пораки, бисме ги прати, нали како добро дојде, добро бе најдов, многу здрави и по сваком сретен. Па тоа се пораките, нали? Они е обични животни уметноста. Има некоја содржина, некоја порака, меѓутоа многу се важни тие што се вика подсодржини што се наводат во самото дело. Моето сликарство е доста од интимен карактер, значи имате други автори кои имаат поинакви содржини и предизвици и е свртено кон еден така доста личен аспект на човекот, кон на индивидуата. Од тој начин па мислам дека има нешто добро во тоа, бидејќи сме како единка се помалку и помалку присутни, се повеќе сме во маса, во така дел од некои големи и големи процеси. А и тој личниот процес некако како исто така да е многу важен, не треба толку многу да го потиснеме.